Во следните денови времето ќе биде променливо облачно со локални врнежи од дожд. Во сабота најави за невреме со пороен дожд и грмежи. Во следните денови ќе се задржи променливо облачно време, нешто и посвежо. Ќе имаме и повремени врнежи од дожд. Во петок со послаб интензитет, додека во сабота се очекуваат поинтензивни процеси, особено и за источниот регион, во форма на невреме со пообилен пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Во вториот ден од викендот, во недела, сѐ уште ќе има локални врнежи од слаб дожд, појава и на ретки грмежи, а веќе од понеделник очекуваме постепено стабилизирање на времето. И покрај сите промени остануваме со високи утрински и дневни температури. Од понеделник мало заладување. До недела ќе имаме утрински температури кои ќе бидат во интервал од 5 до 9 степени, додека дневните од 18 до 24. Веќе од понеделник, поради продор на нешто постуден воздух од север, очекуваме и пониски дневни температури. Утринските ќе се задржат релативно високи, без некои значителни промени, додека дневните ќе бидат во интервал од 16 до 20 степени, значи ни следува променлив и постуден период.